Откако замина од функцијата председател на собранието, Талат Џафери во емисијата Клик Плус ги разјасни сите дилеми и критики за него, почнувајќи од случајот кога не им беше одземен пратеничкиот мандат на Трајко Велјановски и Крсто Муковски и кога не свика седница за законот за јавно обвинителство. Прашан дали служеше на ВМРО-ДПМНЕ кога не им го одзеде мандатот на Трајко Велјановски и Крсто Муковски, изјави дека таков печаток создале членовите на СДСМ, кои ги повика да одат и да прашаат во партиските органи зошто немало кворум за овие прашања. Падитата претендувас, че супозај тиен пјестарта на СДМС, че акузајн се кам шорби во МРДПМНС, и судјеројте шкојн на органет партијаке, комуникојн ме субјекти, та цијети такојн, шофин га бурајн дитата пун, ангана тјетер прету арсијету, фајтори ешт Талат Џафери се и шурбен во МРДПМНС. За да ја коментира изјавата на Џафери и да дознаеме дали СДСМ имала впечаток дека Џафери служел на ВМРДПМН, го прашавме портпаролот на партијата Костадин Костадинов. Тој негира такво нешто, но не одговори дали СДСМ и служела на ВМРДПМН. Ставот на СДСМ секогаш го кажува председателот на партијата, а тоа е Зоран Заев. До овој момент нема такво нешто кажано од страна на Зоран Заев. Секако ние како партија повикуваме на одговорност за секој оној кој што се огрешил пред законите во нашата држава. Велјановски и Муковски се осумничени за нападите на 27 април во собранието, првиот како организатор, а вториот за отворање на вратите на законодавниот дом. Џафери зборуваше и за случајот на 27 април. Според него, моментот кој никогаш нема да го заборави е кога Никола Тодоров од ВМРО-ДПМН го прашал за канцеларијата на пратеникот и лидерот на Алијанса за албанците Зијадин Села. Нормал че ашт моментите не удатаро, јас не ер. Пијетен е Никола Тодоровит на цилен зир, а се цилаваш зира е Зијадин Селес. Џафери, иако начело на собранието, беше назначен со политички договор меѓу СДСМ и ДУИ, кон него често обвинување упатуваше и СДСМ. Тоа се случи на денот кога на пленарна седница требаше да се најде законот за јавно обвинителство, кој, како што рече Џафери, се одолговлекуваше поради тоа што првично беше испратен погрешен текст. Првите сигнали за погрешен текст беа дадени од пратеникот Артан Груби и вице-премиерот Бујар Османи. Потоа, владата го промени текстот и законот беше усвоен на денот кога се распушташе собранието.